Информациите стигнуваат до вас. Минијатурни невидливи кодови на ДНК го кријат профилот на секој човек, но и припадноста кон одредена група или нација. Институтот за судска медицина 6 години ги истражуваше минијатурните тајни за собствени потреби за помош во истрагата, но и за научни цели. Податоците се земени од целиот Балкан. Грците не ја прифателе поканата за учество во проектот, за кој од останатите земји ги пратиле своите ДНК анализи на жртви на убиства и на настрадани непознати лица. Истражувањето е готово. Откриено е дека македонците најмногу сличности имаат со бугарите и србите, додека албанското население од Косово има најмалку сличности со сите останати на Балканот. Причината за да се започне со овие популацијски истражувања на балканските народи е со единствена цел да се воспостави статистичка база на податоци со која би можеле да се извршат идентификација на исчезнати лица или одредување на потекло на биолошки трак. Најголема сличност македонската популација покажува со популацијата на Република Бугарија и на Србија. Понатаму, хрватите покажуваат поголема сличност со босанската популација и со српската, а сосема посебна група на формира албанската популација, односно популацијата од Косово. Трудот е објавен и на меѓународно ниво, па сега го користат и странски форензичари во своите криминалистички истраги. Се користи и во Институтот за судска медицина. Конкретен случај авионската несреќа на Борис Трајковски, што работевме во Загреб, например. Понатаму има случај на вештачење на татковство што ги работиме од Косово, случај на татковство што ги работиме од Србија. Големата сина книга со истражувањето пружа помош во секојдневната борба против криминалот, но и за откривање на идентитетот на жртвите. Јачовски потенцира дека ова е научно форензичко дело, кое нема никаква врска со дневната политика. За потекло на народите и сличностите и разликите треба многу поголем труд, кој чини и многу пари.